Дали овие уметнички дела нешто ве асоцираат? Ако е да, тогаш веќе предпоставувате со нас во студиото, а веќе неколку пати погледнавте, е господинот Живко Поповски Цветин, легендарниот уметник кој создава различни видови на цветења на различни видови на површини. Цветин, добро ни дојдовте. Добро ве најдов, поздрав до вашите гледачи и драго ми е што еве на овој ден кога започна да врне и снегот, еве јас ја употребувам... Ние ги будиме цветињата. Белата, да, но белата боја, боја да има што повеќе снег, а да го исчисти она што е нечистотија во градов, така е. Да го сибне на земја и да го испрати надолу. На што ве асоцира вас белата боја? Па белата на боја е нали, на убави работи, на победа, на нешто што... На младост. Значи, да. Нешто што чисто. Значи чисто, убаво и секогаш кога имате бела боја, значи таа ви отвара нова страница во животот. Така е. Цветин, ова се што гледаме тука, ни го подготвивте за многу краток временски период. Некаде пред 50-тина минути дојдовте во Телма и создадовте голем број на цветиња кои исто така со голема љубов им ги подаревте и на делот нашите гости кои беа денеска заедно со нас. Од каде толкава моќ и енергија да се создаваат вакви видови на цветиња? Неуморно постојано да се работи. Па видете, не знам јас, и Петре Ма Андреевски вика од каја научи таа магија пријателу на цветињата да им го запираш растењето тамо каде што сакаш ти и да ги бараш боите ни цела Македонија и пак да ги немаш сите. И тогаш одиш во небото, ги бараш тамо и она што ќе најдеш ќе го земеш, она што не можеш да го најдеш го крадеш. И така еве јас украдов малку време да дојдам во Телма и да создадам 30-тина дела досега. Браво. За, како што рековте, 1 сат и 25 години. Баш така некако му доаѓа. Ќе поделиме нешто на гледачите? Па, ја се што создавам овде, го оставам на вас, вие да решите дали... Може, еве Гоце, ова била композиција во чест на снегот кој што денеска за прв пат го имавме. И може би ова, ке се служиш? Може. Да, ета, за двајца гледачи очекуваме да ни се јавите на 307-6677 и овие дела да бидат дел од вашата колекција по дома или може би на работните места. Цветин... Инако тоа, да? Тие две полутопки ја представуваат земината топка. Добро, значи имаат така супер приказна. Така да, секој што ќе ги добие, добива дел од земината топка, за да може да го продолжи животот тамо каде што сака. Да, веќе имаме некој на линија, да го вклучиме. Добар ден. Ало? Кој се дружи со нас ова утро или ова предпладне? Добар ден. Добар ден. Кој е со нас? Поздрав до прекрасните водители и до неуморниот творец на сликите. Благодарим од срце, многу убаво кажавте. Многу од подамна. Тој никој пат нема да се откаже од сликањето. Во еден момент го имам слушнато дека ни он се откаже од сликањето, ни сопругата од цигарите. Па од сликањето никогаш точно нема да се откажам додека ме држи умот и додека можам со десната рака да ја држам шпаклата и така да ги создадам цветињата, зошто и да ги подарувам, зошто се она што се подарува е твое, а се друго што се прима е туѓо. За кое дело ќе се одлучите, ова во бела боја или малку пошарено? Па, не знам, неговите слики се сите убави. Добро, но денеска еве или ова што е во моите раци или другото кое што е кај Гоце. Кое повеќе ќе ви се вклопи во дома? Во бело. Ете, победив Гоце. Да, знаев дека од кај тебе ќе го земам. Да, навистина е прекрасна била композиција во чест на снегот, ние така денеска си кажавме. Се надевам дека ќе најде убаво место во вашиот дом. Ви благодариме за убавите зборови кои што ги пативте и до нас и до господинот Цветин. Ако имам уште некој на линија да го вклучиме. Ајде, добар ден. Добар ден и убав ден. Кој е со нас?
Добро, додека чекаме да ни се вклучи гледачот. Цветин, може да раскажеме и да најавиме што ви очекува овој викенд? Споменавте еден настан од кој што ќе бидете дел. Да, деноиве со оглед дека се ближи денов 3 декември, денот на лицата со посебни потреби. Јас сум ангажиран во една манифестација што е поддржана од Стопанската банка. Така. И ќе учествувам во недела на тој настан, каде што ќе сликам и ќе ги подарувам своите слики. Таму ќе има аукција и средствата ќе бидат наменети за овие лица со посебни потреби, односно за разни ретки болести, луѓе кои ги имаат и за кои нели ќе се ангажираат овие средства на продадените слики на мене и на сите учесници што ќе учествуваат на овој настан. Да, кога веќе го споменувате овој хуманитарен настан, ја само би пренел една информација, ќе замолам и режијата повторно да го погледнеме кролот доле за донации. 15 годишниот Давид Ѓоргиевски од Скопје, од населба Драчево, е со диагностицирани церебрална парализа, епилепсија, лесна ретардација, остеопенија. Освен тоа, му е диагностициран и деформитет на рбетот, кој што прогресира и има опасност од инвалидизирање и потребна е итна операција да се изврши. Телефонот за донација е 070-143-132. Го погледнате и доле во долниот дел од вашите екрани, исто така и жиро сметката. Да видиме кој е со нас, кој ќе го добие второто дело од господинот Цветин. Добар ден! Ало, ја сум на линија Гедовска Милјана. Како сте, Милјана? Сакам да го поздравам господинот Цветин и верувате ми, беше животна желба да имам слика од него. Па колку ни е чест што ја исполнуваме вашата животна желба? Премногу, верувајте, ги посакував неговите слики и сега, бидејќи јас не сум добра, сега едното дете за детето донати и јас сум оперирана од рак, нема врска. Не знаете колку ќе ми радува сега оваа слика. Супер, не едно, ние ќе одбереме уште едно за вас, ќе добиете некое мало пакетче кое што ќе ве чека во просториите на Тилма. Сика би сакала да имам што е има. Родителот, ако може. Да, да, таа е за вас. И еве оваа, по избор на Цветин. Може? Или во боја, сакам исклучно. Еве, тие две се за вас. Благодарам. Ке ве чекаат во просториите на Тилма, веднаш по завршувањето на денешното издание или од утре па натаму можете да дојдете и да си го подигнете вашиот подарок. Се надевам дека ќе има одлично место во вашиот дома, дека вие со задоволство ќе се присеќате и на нас, на утринска на Тилма, но и на господинот Цветин. Поздрав, имајте убав ден. Господин Цветин, често пати знаете да кажете дека кога веќе ќе започнете да создавате одредено уметничко дело, а тоа е различни видови на цветиња. Знаете да кажете дека имате некоја водилка која ви ја води шпаклата и раката за тоа како да ги создавате. Се уште го имате тоа чувство или тоа веќе се надмина? Па видете, тоа чувство на создавањето на сликата секогаш ме држи, да речам, во тие рамки. И како по разни основи сум инспириран, еве денеска му подарив и на вашиот гостин кој беше околу фризерските занаети. Јас му нацртав еден лик со брада и цветиња, тоа во вид на цветиња и нели му подаривме и нему. Што значи дека инспирацијата доаѓа во моментот, еве зошто денеска белата боја употребуваме заради снегот. Тоа е голема радост за децата и за возрастните, а исто така и ни го прочисти воздухот. Така е. Во Скопје. Што значи дека има многу работи што треба да не радуваат и што, да речам, Господ ни ги вдахнува во моментот, така да навистина животот може да биде убав доколку ние сакаме тоа да ни биде, не сакајќи никому да направиме зло, лошо. И еве на тој начин
нели инспиративно да направиме некое убаво дело. Току имате ли некоја бројка колку до сега уметнички дела со цветње имате создадено или не се број? Па искрено да ви кажам, бројката ја оценувам вака што се вели од око, затоа што не би можел ни да ги евидентирам. Да. Не можам да ги евидентирам бројките затоа што секој ден создавам, подарувам и не знам веќе... До каде стигнале овие дела? Па овие дела имаат стигнато до многу личности во светот. Цветски рамки има добиено? Многу државници на самитот на неврзаните во Белград, тоа една членка на неврзаното движење 89-та година. Потоа добиле Джордж Буш, Горбачов, Сулейман Демирел, Хелмут Кол, Джон Мејџер. Тоа се државници што треба да се борат за мирот, а имаат добиено над 3000 поети од целиот свет на овие, за овие 30 години, каде што јас на струшките вечери на поезијата, да речам, учествувам на свој начин, подарувајќи слики за поетите, и од нив добивам доста факсимили со порака. Исто така, познати имиња од музиката, Биби Кинг, Рей Чарлс, потоа од актерството, Чкалја, например, потоа Ричард Гир, Роджер Мур, Кораима Торес и многу други. Тоа од... Касандра беше, нели? Да, Касандра. Потоа многу други имиња од, од хуманизмот. Председателот на Меѓународна федерација на Црвениот крст и Црвената полумесечина, председателот на Меѓународниот комитет на Црвениот крст во Женева. Од каде вулкава хуманост, Цветин? Па не знам, тоа е извира. Нека бидеме тоа и за крај, вашата порака за, за мирот. Па тоа секогаш мојата порака за мир е да живееме во мир, да се почитуваме, да се сакаме. И тоа е единствено што може да убавината го освои светот и да го спаси светот од овие не, војни, од овие неправди, од омраза и така натаму. Моето, мојот мотив, цветјето, како универзален мотив, се дарува од раѓањето до смртта и потоа. И еве, цветјето нека биде, така да речам, цветјето на мирот, спасител на некој начин на светот и на луѓето, подарувајќи им љубов и среќа на сите. Многу убаво кажавте, вака ние денеска ќе го финишираме денешното издание од Утринската на Тилма. Се надевам дека јас и Гоце и сите наши добро одбрани гости беа супер друштво за вас во ова вторнично снежно предпладне. Еве, вака ќе се поздравиме сите заеднички со сите овие дела кои што ни ги создаде Цветина. Има уште голем број овде, само не можеме сите сега во моментов и да ги покажеме, но благодариме почитувани за денеска за искажаната доверба. Продолжува и понатаму Утринска на Телма, следува Марија со уште една нова тема посветена за најмладите. Останете со нас.